Представата Казимир и Каролина говори за духовната и материјалната криза, која води до тоа на луѓето да им се кршат соништата. Ова е втора премиера за годинава, а трета соработка на режисерката Нела Витошевиќ во Прилепскиот театар. Текстот е на Еден фон Хорват и за прв пат се поставува на македонската театарска сцена. До крајот на годината ни следуваат уште два проекти, значи одма од идната недела започнуваме со подготовки на следните два проекти кои што се предвидени во програмата. Само да ве потсетам, тоа е значи представата Демократија од Јосиф Бродски, која ќе биде во режија на Кирил Петрески, и представата Пинокио за најмладите гледачи од Карло Колоди во режија на Дарко Ковачевски. Ова е моја трета представа во Прилепски театар, по Змејовата невеста и сонот на летната ноќ. И штом се враќам по трет пат, значи имам добри соработници овде. И она што ми се допаѓа тука е тоа што имам тим со кој што можам да истражувам, што на некој начин стана реткост по македонските театри. А кога би земала в предвид дека функцијата на уметноста не е само да забавува, туку напротив да истражува нови форми, тогаш за мене е повеќе од пријатно да се вратам овде и да работам со овој тим кој што некако безрезервно се впушта во нови авантури. Се работи за љубовна приказна која ги поставува прашањата колку љубовта е условена од економскиот аспект и дали љубовта може да постои во време на оваа материјална криза и колку е времетраењето кога ќе се појават проблемите. Играат Димитар Георгиевски, Катерина Чакмаковска, Игор Трпчевски, Зоран Ивановски, Ангела Наумовска, Никола Настоски, Александар Тодески, Михајло Миленковски, Наташа Наумовска и Јасмина Мицовска-Станковска. Морам да кажам дека навистина уживав за време на процесот. Имавме доста специфичен автор во однос на тежината и не можам да објаснам на кој начин е специфичен, но е тежок за поставување во однос на тоа како пишува тој. За представата нема многу што да зборувам, мислам Еден фон Хорват е добро познат автор, Нела исто многу ни раскажа за него. Точно за текстот е исто интересен, се занимава значи со актуелни теми и со да речам со проблемите на општеството во 36-та и со проблемите на општеството денес. Не знам, од една страна е многу чудно кога се враќаш на некои стари места, меѓутоа тоа може да биде и позитивно и негативно. Овој пат излезе позитивно во секој случај, бидејќи како што реков, ова е една екипа која знае да функционира и тоа си го покажуваме и преку самата представа. Прекрасно ни дозволи да истражуваме, да уживаме, да бидеме креативни, кога виде нешто секогаш ни додаваше повеќе за да работиме. Доста интересен процес. Автор на музиката е Огнен Анастасовски, костимите се на Роза Трајчевска, сценографијата на Константин Трпеновски, драматург е Лидија Митовска Георгиевска, преводот е на Викторија Рангелова Петровска. Премиерата е утре во 20 часот во театарот Војдан Чернодрински.